Одам запад прашам, кој пат води за Маријово село Дунје. Таму седи Чучук Митра, бојаджиката. Кој пат води за Старавина, таму седи Калеш Андја. Кој пат води за Витолиште, таму седи Катин Стојко, гајдаджијата. Ајде Стојко, надуј гајдиштето и затерај се на горни прсти, а таа да писне, та до небо да се слушне, та и старите светци да ги разигра, да завијат оро Дарковци, Далјановци и Ѓуровци, да се закрпи уште еден ден од вечноста на Маријово. И пројде век цел еден, и пак на горни прсти се тера, и пак пишти гајда, и внук од внук на Стојко свири, и ни светот славата Маријовска ја шири. Ова емисија е посветена на големиот народен уметник Стефче Стојковски. Народниот живот, зависен и создаден од поднебјето каде што се битисувало, исткаен со верувања и обичаи за да се подстопли, за да се олесни тој живот и да му се даде смисел и надеж за подобра иднина, го прави засебен секој регион во Македонија. Народниот говор, народните мудрости се произлезени и се во функција на народното живење. А фолклорот, народната песна, игра, народните инструменти се звучната слика на народното живење. Тие го опеваат, величаат,
му се радуваат, некогаш и оплакуваат животот. Токму овие нишки од народното живење стануваат културни белези на одредени региони, села и градови во Македонија. Затоа нашата етнографска карта е пребогата со различни носи, народни говори, песни и игри. Попат одам, запат прашам, кој пат води за Маријово, за таа бистра црна река, за таа слика без рамка, создадена од небесниот уметник, кој напати е каменовајар, напати живописец со илјада небесни бои.
Може ли да се биде голем народен уметник без да се познава душата на својот народ, без да се знае длабочината на својот корен? Можно ли е да создаваш народен звук, а да не си го осознал подземниот екот на својата земја? Можен ли е вулкан без жар, ерупција без енергија, наплив без тло? И не ќе беше Стефче Катин Стојковски, тоа што е денес голем народен уметник, ако не навлезеше во подземните длабочини на својата културна и битова генеза и од тие длабочини да го издигне културното стебло до небесни височини, а ширината на тоа стебло правила довина на цела етничка Македонија. Да го слушнеме Пиринското оро. Запрал ли овде векот и зошто запрал? За да остане ли музеј на природата, за да стане музеј на материјалната и духовната култура, за да остане света земја? Овде нема, па свето ритче со крст на врвот. И така ни село Маријово. Речи си секое водиче, не само што гаси жет, туку има и света моќ и помага за некаква болештина.
Цркви и манастири има пет пати повеќе отколку што има села во Мариово. Само селото Градешница има 9 цркви. И замислете, 9 цркви, 9 светци и празници, 9 пати Градешница и црквите преполни со народ. Собори, свирки, песни, ора. Е тоа било живот. Особено за Божик и Великден. Во црквите за тие денови немало игла кај да падне. Стевче Стојковски од малечок заедно со своето семејство, со својот дедо, се напојувал од најбистрите народни мариовски звуци, посетувајќи ги и свирејќи на тие собори. Мариово, овде летото силно гори, а зимата кине каде што ќе фати, а воздухот пак сече и каде што не е најтенко. И реките се кријат во длабоките кањони, некогаш запенети од лутина, некогаш уморни и кротки од тешкото пробивање низ Мариово. Само каменот им пркоси на изгор летата и кочан зимите, и не се предава и не пука. Тоа е главната потпора на Мариовци. Тој е овде дом. И ѕидови од камен, и покрив од камен, и огради, и алатки, и садови. Каменот е и пат, и мост за прекурека, и мелница за жито. Животот не бил ни најмалку лесен во Мариово. Дури ни турците во петвековното владење со Македонија не го владееле целосно. Но што сој луѓе ќе беа мариовци, кога и во едни такви животни услови од нив извира питомина, итрина, продуховеност, духовност, возвишени дарби.
От тук е легендата за Итар Пео Мариовецът, со илядници приказни, собрани от Марко Цепенков. Еден од најпознатите романи во нашето литературно творество, Крпен живот, реалистично го опишува животот на мариовци на нивниот продуховен народен говор, пишуван од мариовецот Стале Попов, чија пак лоза по дедова линија влече и Стефче Стојковски. Уметничката дарба на Стефче Стојковски, неговиот питом звук на кавалот, гајдата, двојанката, шупелката, дудучето, но и треперливите жици на тамбурата и неговиот песнопоен глас, до совршенство дава слика за еден уметник проникнат од Марио.
Стевче Стојковски, роден во Скопје, но проникнат од Лоза Мариовска, Витолишка, од татко Степан, доктор по професија, но врвен кавалџија, од дедо Стефан, исто така доктор по професија, извонреден кавалџија и гајдаџија, и прадедо Стојко Катин, прочуениот гајдаџија. Главен на сите собори во Мариово, уште во Турско. Стевче ја завива лозата како краен, блескав, бисерен плод со сите можни сорти на гроздови на неа. Стевче Стојковски е најуниверзалниот виртуоз на народни инструменти, што некогаш го имал овој вруток на народната култура, наречен Македонија. Народните инструменти во неговите раце звучат питомо, меко, топло, како што е душата на македонецот. Стилски чисто, бисерно, како што се чисти негибнатите потоци и реки во Мариово, а технички на беспрекорно високо виртуозно ниво. Токму овие музички карактеристики, но и човечки, Стевче го носат во македонската радиотелевизија уште во далечната 1990-та година, како член на Оркестарот на народни инструменти. И од тогаш, повеќе од 30 години, Стевче и оркестарот создаваат повеќе од 2500 снимки за МРТ, а неговата концертна бројка е повеќе од 1000 концерти. Настапува на самостојни концерти, турнеи и меѓународни фестивали, но и како гостин на концерти на други уметници и ансамбли. Како извонреден познавач и практичар на речиси сите фолклорни жанрови, Стевче Стојковски се појавува и како предавач на светски познати фестивали, семинари, музички работилници, кампови за изучување на македонскиот фолклор и признати светски универзитети. А бројката на издадени носачи на звук е импозантна. 19 самостојни, 50 во соработка со други уметници, домашни, но и надворешни. Thank you.
афирмацијата и славата на македонскиот фолклор, Стефче Стојковски, како виртуоз и предавач, ја шири на сите континенти на земјината топка. Од Европа до Австралија, од Америка до Азија. Ќе ги споменеме десетина од стотиците концерти и други манифестации. 35-дневна турнеја во Јапонија со посетеност на концертите од по 20.000 гледачи. 30-дневна турнеја во Австралија, концертна турнеја со учество и на фолклорни фестивали, семинари и работилници во организација на Универзитетот во Тајпеј, потоа концерти и турнеја во Америка, 20-дневна турнеја во Данска, Шведска и Германија, потоа концертен настап пред председателот на Русија Владимир Путин и рускиот митрополит Алексеј во црквата Исус Спасителот во Москва на 24 мај по повод денови на Свети Кирил и Методи. Потоа учество на отварање на зимските Олимписки игри во Сараево во 1984 година, Универзијадата во Загреб во 1987 година, Музичката олимпијада и други. Додека фестивалските учества, семинарите, работилниците и предавањата не може да се добројат. До ситеви денови во Србија, фолклорен фестивал во Будимпешта заедно со Пеце Атанасовски, потоа фестивал Умео Шведска, Сент Шартије Франција, каде што добива награда за најуспешен концерт во 48-годишното постоење на фестивалот, потоа гостување во Прага, Чешка, Словачка, Белгија, Италија, Шкотска, Бритиш Колумбија, Универзитетот во Канада, сите нордиски и балкански земји, Шпанија, Бразил и многу, многу други. Значајно е да се каже дека Стефче Стојковски е првиот македонец кој во Овчаран и Лерин пееше и свиреше македонски песни и ора и ја направи културната револуција на македонците во Грција, како и настапи во многу македонски црковни општини низ Европа. Со едно вакво импозантно творештво, Стефче Стојковски е добитник на многу награди и признанија. Би ги издвоиле 13 ноемвриската награда на град Скопје и специјалната награда од жири комисијата на УНЕСКО во Кореја.
светот го движат секакви енергии, позитивни енергии, сродни души. Особено тоа важи за уметноста, за културата. Стефче Стојковски има неисцрпна енергија, а неговата уметничка душа е сродна, е рамна со некој од најголемите светски музички имиња, уметници и ансамбли. Тој остварува соработка и сценски настапи со Омар Фарук Тегбилек, Лаура Камински, Теодоси Спасов, Бора Дугич, Георги Замфир, Мередит Мунк, Маика Мајаковски, Марта Себастијан, Марија Шерифович, Амира Медунјанин и многу други, како и концерти со Deep Forest во Будимпешта, Гурулту, Франција, Црно вино Босна и Херцеговина, Мераклија ансамбл од Италија, како и националните ансамбли Коло од Србија и Ладо од Хрватска и многу други. А соработката со македонските изведувачи и автори е речиси секојдневна наназад 30-тина години.
предходните три текста светот го прошетавме со Стефче Стојковски, а светот и најмногу не знае, не препознава по фолклорот, а фолклорот е огледало на минатото. Една народна мудрост вели, кој не си го знае минатото, ќе лута во иднина. А големо е Марио. Мариовци велат, ако го испеглаш, ќе излезе од границите на Македонија. И колку само мудрост и јитрина е скриено во ридовите, голините, шумите, реките, кањоните, камењата на Марио. Сето тоа на виделина го изнел големиот наш собирач Марко Цепенков, грижливо запишувајќи ги, за да станат траен белек на едно време, на еден живот, на една културна историја, врз која, како врз темел, ја градиме нашата културна иднина, сосема посебна, сосема автентична. На тие и врз тие темели Стефче Стојковски изгради и се уште гради гигантска музичка архитектура. Но ајде да прозвучат некои од мудростите што мариовци ги извајале од нивниот тежок, но среќен живот. Додека го помине мосто, бате, бате. Откако ќе го помине, е бате. Ако е човек куст од алиштето, можеш да му придодаеш. Ама ако е куст од умот, не можеш. Ако ти клаа алка на носот, како мечка ќе те водат. Кој зема грда жена за пари, парите ќе се изарчат, жената ќе му остане. Виното го прави човека едни пати везир, едни пати резил. А пијаницата, колку повеќе пие, толку повеќе жеднее.
Ој винце голо ми продаде воло, кој те тебе љуби, главата си губи, кој те тебе пие, тој без жена спие. Животот е едно долго патување ни станиците на денот и ноќта. И додека деновите се завредните, работните, ноќите и зорите се забоемите, мераклиите. А каде има вино и ракија, таму има свирка, има песна. Е, само песната е вечен патник по мејаните. Таа никогаш не умира. Боемите и мераклиите секогаш и даваат нов живот. А боем, мераклија, свирач и песнопоец не се станува. Тој се раѓа, галиба така мислели и мариовци. Боемството не познава граници, не признава ни професии. Дали е некој свирач или пејач, занаетлија или земјоделец, писател или сликар, Цепенков ќе рече: пијаницата со пијаница мошне си живее. Стефче Стојковски, како народен уметник, мераклија, им влегува во положение и на овој профил на луѓе. Колку само собори, дружби до зори, седенки, боемски ноќи има отсвирено и испеано. Бројот не им се знае. Дмитрија, Джанан, Дмитрија, Дмитрија.
Стефче Стојковски, големиот народен уметник, големиот гајдаџија, кавалџија, тамбураџија, песнопоет, свирач на шупелка, на двојанка, дудук, зурлаџија, тапанџија. Заслужува и други човечки епитети. Инзвонреден колега, голем родолюб и патриот, мирен, тих и културен човек, постојано ведар и насмеан, грижлив и посветен сопруг и родител, на кому семејството му е пред се и над се. Корените на неговата семена лоза се длабоки. Ги споменавме, но гранките на неговото семено стебло се бујни, силни и многобројни. Неговите деца, неговите синови, јунаци на татко, ќе продолжат ли тие семејната традиција? Па крушата под круша паѓа, вели народната.